Почитувани добровече. Добре дојдовте во уште едно ново издание на нашата емисија Интервју. Овој пат ќе разговараме со генерал Илија Николовски, пратеник и председател на партијата на Обединети пензионери и граѓани на Македонија и председател на Обштинскиот огранок во Охрид, познатиот новинар и публицист од Охрид Веле Митановски. Тема на нашиот разговор ќе биде активностите на партијата, која што пред неколку дена и одржа трибина тука во Охрид. Најпрво да ви се заблагодарам за одвоеното време што прифативте да бидете гости во студиото на регионалната О2 телевизија. И ние да се заблагодариме на поканата, посебно што прв пат учествувам на едно интервју на вашата телевизија и користам ова прилика да ги поздравам сите ваши гледачи во регионот, пошто сте вие регионална телевизија. Благодарам на убавите зборови. А јас, пошто исто така, прв пат влегувам во студио, да кажам дека сум импресиониран. Мило ми е што сте напреднале толку. И ако дозволите една забелешка, јас кога би ви бил кум, би ви нарекол оеден. Не одва. Така, благодарам. Господин Митановски, со вас можеме да зборуваме и на неколку теми со новинарството, со медиумите, но тоа ќе го оставиме за колегијално, така, ќе го оставиме за вториот дел од емисијата. Овој прв дел ќе го започнеме со господинот Николовски, едно познато име во Македонија, генерал. Најде за почеток на оние кои што може би не ве знаат толку добро, да им објасниме кој е генералот Илија Николовски. Генералот Илија Николовски е генерал во пензија. Иначе, јас обичајам, кога се представам, потребувам една реченица, генерал, кој служил во две армии и во пет држави. И сега, зошто во две армии, јас сум служил и во поранешната армија, односто Југословенската народна армија, се до чин подполковник, и во тоа време имам обавување сите командни должности, од командир на вод до началник на штаб на бригада, и имам направено два излета во војната дипломатија. Бев помошник на војната ше во Грција како капетан и последен воен представник на вооружените сили на тогашната ЈНА во Софија. По враќањето, односно предвременото враќање со дезинтеграцијата на Југославија, јас ја напуштив должноста, се ставив на располагање на армијата на Република Македонија и сум прв командант на гарнизонот Тетово, а после година и пол бев повлечен во кабинетот на министерот за одбрана како началник на одделение за меѓународна соработка, кој е покасно прерасна во дирекција за меѓународна соработка, и можам слободно да кажам дека сум еден од основоположниците на воената дипломатија во Република Македонија и еден кој учествувал во креирањето на првите 13 меѓународни договори за соработка во одбраната и безбедноста, и сум учествувал во изработката на пристапните документи за партнерство за мир. Потоа бев промовиран во чин генерал и бев началник на штаб 6 месеци, а после командант на Вториот армиски корпус во Битола и учесник во конфликтот 2001, односно командува со армијата на Република Македонија во цела Западна Македонија. По завршувањето на таа функција, бев упатен во Брисел и су прв воен представник во Воениот комитет на НАТО на Република Македонија. После тоа година дена бев советник на министерот за одбранбена и безбедносна политика. Можам исто вака да кажам еден комплимент. Так. Прв сум кој е дипломирал на НАТО одбранбениот коледж во Рим. По завршувањето на кариерата војничка, постанав председател на Здружењето на ветерани и резервисти од одбраната и безбедноста во Република Македонија. Покасно во предвечерието на посетата на НАТО коледжот на Рим во Македонија формирам издружение на дипломирани студенти на НАТО коледжот во Рим. Истовремено сум и прв председател на тоа здружение и мојата хиперактивност ја крунисев со формирање на партијата на Обединените пензионери и граѓани на Македонија пред 4 години и сега е тоа парламентарна партија со во коалиција со актуелната
власт. Така да, тоа е најкратко за мојата кариера. Е, сега сум и јас инспириран од генералов да откријам нешто, што малку го знаат охријани. Генералот го знае. Јас на некој начин сум војник, бидејќи сум ја завршил пешадиската школа за воени официри во Битола во 1974 година. После тоа завршив и други школи на Југословенската армија и јас сум во две држави војник. И не сега со, да каже, бил најдобар во класата. Со чин, да, со чин майор. До, резервистите до тој чин доаѓаат. Како што кажува генералов, имав успех 10-0-0 и бев најдобар питомец на 47-та класа на тогашната Југословенска народна армија. Но се па побучите да продолжите по еден друг пат. Апсолутно, тоа беше само војска, новинарството е константа. Значи, од оно што можеме да го видиме, значи, освен вас двајца кои што сте представници тука на партијата, можеме да заклучиме дека партијата има членови кои што се познати и признати имиња во Македонија кои што знача нешто во оваа држава. Па партијата, јас би рекол дека интелектуалниот крем од пензионерите, па и некои кои не се уште пензионери, се во партијата на Обединети пензионери и граѓани на Македонија. И зошто би рекол, значи, ние знаеме дека во пензионери има од сите категории луѓе. Имате од академици, па до најобични луѓе. Ние вака повлечени од, односно мотивирани од случувањата во регионот и пошироко, односно сите поранешни бивши јурепублики имаат слични партии, па и во Европа, со исклучок на Австрија, меѓутоа во Австрија има закон, мислам дека двајца од пензионерите во секој парламент има представници од пензионерите. Конкретно да ви кажам, например, Србија порано имаше 16 пратеници, сега има 9, меѓутоа тоа е партија која што ни една влада не може да се формира ако не бидат ако не учествува партијата на таа се вика партија на Обединети пензионери на Србија или популарно ПУПС. Нешто слично е ситуацијата во Хрватска, и таму пензионерите се парламентарна партија, меѓутоа најизразито е тоа во Словенија. Од 90 пратеници во Словенечкото собрание, 11 се од пензионерите и четворица од нив се министри. Министерот за надворешни работи на Словенија е председател на партијата, Демократската партија на Словенија, министерот за локална самоуправа, екологија и така натаму, или, по конкретно да бидам, познатиот европратеник Иво Вајгел е од партијата на пензионерите на Словенија. Така да, мотивирани од тоа што се случува во регионот, и ние одлучиме да формираме една таква партија. Ако дозволи генералов за Хрватска, покрај што имаат партија, тие се организирани на две нивоа, тие имаат и совет, како обшествено тело, во кој што членуваат министри од владата и пензионери, и сите одлуки што се однесуваат до пензионерите, а треба да ги донесе хрватската влада, предходно минуваат низ тој совет да ги одобри. Што значи, ние сме на некој начин на почеток, но имаме од каде да учиме. Дали спомнавте Хрватска и Словенија се како примери? Дали се тие оние примери од кои што пензионерите во Македонија, партијата на пензионерите, треба да учи како овдека во Македонија да стигнеме на едно такво ниво како во тие две земји? Видите, во секоја држава пензионерите се многу важна обшествена група. И многу важна, така да бутгарам да се изрази, гласачка машина. Ние во Македонија имаме на 300.000 пензионери. Каква е ситуацијата во Република Македонија? Секој пензионер издржува уште 3-4 и сега погледате кој е тој потенцијал. Сега дали учиме од нив? Секако дека учиме, затоа што се они со многу поголемо парламентарно мнозинство, односно искуство, и ние воспоставиме една соработка со овие партии. Јас бев
пред неколку месеци на конгресот на Хрватска странка умиревленика, така се вика. Иначе со сите партии од регионот имаме соработка и партијата на пензионери е веќе член на асоциацијата на пензионерските партии на Европа. Така да за нас е драгоцено нивното искуство, нивната работа и соработуваме со нив. Така. Дали тоа што спомнавте, партијата ќе се стреми и таа да постане членка на оваа европска... Та, ние сме веќе членка. Така, веќе. Ние сме значи, веќе членка. Значи, голем успех за овие 4 години. Меѓутоа, ние имаме малце финансиски проблеми за разлика од другите. Меѓутоа, се надеваме дека со тенка на времето ја поправиме и оваа ситуација. Например, Хрватска располага со 400.000 евра. Мислите, за нас што би значило да имаме 40.000 евра, не 400.000. Меѓутоа, со тек на времето, јас сум сигурен дека ќе се согледа ситуацијата и ние ќе бидеме важен политички фактор на политичката сцена во Република Македонија. И јас сум длабоко убеден дека ќе дојде денот кога од нас ќе зависи формирањето на владите во Република Македонија. И мислам дека веќе поголемите партии ја согледуваат оваа ситуација, колку оваа партија ќе биде важна. И можам слободно да ви кажам дека ние сега веќе имаме 39 општински организации, 39 со формирани општински РВ по сите принципи на партиско организирање. И имаме неколку иницијативни одбори во неколку општини, тоа не сме уште формирани, меѓутоа сите предуслови постојат. Например, во општина Теарце имаме сите предуслови, Баландово, Чуче, Сандево и да не ги набројувам. Така. Токму и тоа и повод за посетата на Охрид беше тоа што и во Охрид имавте деновиве една средба. И тука се формира Огранокот, на кој што председател е познатиот, како што кажа, охридски новинар, публицист Вели Митановски. Па тука би ве запрашал вас, кој беше мотивот да се вклучите во партијата на Обединети пензионери и граѓани на Македонија? Јас неформално сум вклучен веќе 2 години од прилика и поради познанството, пријателството со генералот и поради мојот малку познат војнички бекграунд. Јас сум бил тука помошник, сум стигнал до помошник на командантите на Охридскиот гарнизон за одредени прашања и сум завршил многу реномирани воени школи. Меѓу другото една школа која што ги обединуваше сите единици во Југославија тогаш, но и цел неврзан свет. Но тоа сега не е битно. Генералот и денеска на состанокот кажа дека јас бе вклучен во анимацијата, во афирмацијата, во презентацијата јавна, медиска, на јавната сцена во Република Македонија, да се чуе за нив, за среќа и медиумите за кои што јас пишувам. Јас сум пензионер, ама нема за доктори, за лекари и за новинари пензија. Така наидував на разбирање. Доскоро пишував за новинската агенција Мета. Не се сеќавам нешто што сум пратил за пензионерите да не биде објавено. Па од Мета преземаше Либертас и така натаму. Охридските медиуми исто така што поради колегијалност. Во Штип председателот ни е мој колега новинар Иван Бојаджиски, кој што исто така има своји медиуми так. И е познат во Истокот, член е на председателство на Сдруженијето на новинари на Македонија и е председател на Огранокот за цел Исток, како што Горан Момировски е кај нас, од прилика. Значи, што едно познато име во да, партијата. Да, и на крајот на криштата одлучив и формално да се вклучам. Колку што можам да помогнам сеја, не само на медиски план, туку и на организацијски, бидејќи оценувам дека е моментот сите ние што сме во средни години, а се уште можеме да придонесеме на обществен план, не на личен. Ние од сега нема кариери да правиме. Так. Но сепак, онолку колку што
не држи здравието, свеста и така натаму, да помогнеме. Сега јас работам за новинската агенција Макфакс, која е исто така ценета, пишувам колумни во Либертас, така што навистина имам каде да ги пласирам идеите на партијата, заложбите на председателот и пратеникот, и бидејќи по многу прашања, да не кажам идејно и човечки, и обштествено, кога јас велам идејно, мислам пред се обштествено, од аспект на интерес на обштеството се најдуваме, зашто да не се вклучам и поопстојно и однатре да помогнам, така што лично го искористив моментот кога се пререгистрираше партијата, тука се собираја кај нотар подписи за пререгистрација и изјави се даваја, па одлучив и јас со сопругата да дадеме изјава и тоа беше веќе отворен пат да се вклучаме формално. Така, веќе и да бидете избран за председател на Охридскиот. Тоа дојде подоцна, непланирано, морам да ви кажам, но... Па бидете, нашето акумулирано знаење, акумулирано искуство, нашиот минал труд кој е придонел за формирањето на ова држава и така натаму, токму од таму го ние црпиме нашиот легитимитет да не дозволиме државата која дадовме на тацна да не учествуваме во политиките на ова држава. Ако до сега политика се занимаваше со пензионерите, но без пензионерите, ние сакаме да бидеме активен учесник во креирањето на политиката, затоа што на тоа имаме право, имаме знаење, имаме искуство. И ако погледаме како е и во непосредното окружување, и во светот, гледаме дека луѓе со вака бели коси учествуваат се уште во политиката и не сме ние, сакаме да докажеме дека не смееме да бидеме пасивни, него да оставиме државата. И токму ради тоа, во тие мотиви и се приклучиме. Е сега што вака малце воднички, ние секоја армија, знаете дека е тоа се високо организирани институции. Например, еднаш бев на еден конгрес на Сојуз на резервните офицери на ЦИОР во Истанбул и председател на комората на Турција имаше обраќање и вика кога војно лице и некој висок политички функционер замине во пензија, тоа е празник за стопанството во Турција, затоа не ги оставаат невработени за тоа што имаат високи организацијски способности и така натаму. И ако сега викат некои има замерки зашто ба генерал, нека погледаат на пример како кои се во Србија, на пример раководството во Србија во партијата се од Министерството за надворешни работи, Министерството за внатрешни и Министерството за одбрана. Јас имам неколку колеги мои кои се на многу високи функции, на пример председател на Војводина е мојот колега генерал Шпановиќ, или сега да не ви кажам во Хрватска и тука се најдов. Мислам дека е амбасадорот моментално во Кина и од партијата. А кога е спомнав Кина, овај да споделам едно искуство, јас по природата на работите и на функциите, кога малку и јас бев на излет во политиката, бев во прилика два пати да службено престојувам во Кина, да водам делегација државна. Таму директорката на телевизијата тогашна македонска ја однесов во седржавната кинеска телевизија и во Ксинхуа агенцијата. Зоран Иванов беше тогаш директор. И една Кина подпиша рамноправни договори со македонската телевизија и со МИА. А ако ви кажам дека во Ксинхуа работа 4000 новинари, колку што нема во Македонија. Така. И поентата ми беше, значи, во Кина, ако им кажеш дека нашите премиери се од 30 години, 29, 40 или 50, тие ќе се чудат. Таму луѓето добиваат одговорни позиции многу подоцна. Разбирате, после 60, после 70 години, откако ќе се акумулира едно искуство и врз основа на
таквата филозофија во Кина, како што кажа генералот, ги чекаат во Европа да се пензионираат инженери, електроничари и така натаму, и ги прибираат таму, им даваат позиции, и погледнете сега, Кина станува прва нација по производство, по бруто производ, по годишна стапка. Апсолутно, апсолутно, Кина ќе биде нацијата која што за скоро време ќе биде лидер на стопански план. Само врз основа на една таква филозофија. Порано велеше овај нивниот лидер. Јас сум бил во Шангај, имав среќа да го посетам градоначалникот, кој што беше неколку мандати таму. Од Шангај направи втор Њујорк за многу кратко време. И тој ја користеше филозофијата на Мао, дека не е битно каква е мачката, дали е црна или бела, доволно е таа да фаќа глувци и да одиме напред. Дали сме додека тоа е филозофија која треба и во Македонија да се прими? Апсолутно, апсолутно. Меѓутоа, во Македонија така приликите посака многу млади луѓе да дојдат на функции, без недоволно искуство. И мислам дека таа работа на времето, како што јас ја оценувам, се субституираше во големото искуство на Киро Глигоров. Он ги покриваше на некој начин, им ја покриваше нивната младост и недоволно искуство, но после тоа премина во некоја практика. И мислам дека треба да се најде некоја средина, како што ние велиме дека и во нашата партија, искуството, годините и младоста со ентузиазмот да ги обединиме, да ги споиме, за да вивне нешто и од нас, како придонес во обшеството. За оние млади кои што доаѓаат, да ги наследат вашите искуства, па да може еден процес постојан да има и Македонија да... Ние имаме министри на по 27 години кај нас и порасна на овие должности, порасна сега. Да, без никакво претходно искуство работно. Министер за труд и социјала најверојатно никој пат не бил на пазар да види какви се цени. Ама и премиер? И премиер. Да. И сега викавам, зашто после постава, он си има своја филозофија. Ако јас можам да бидам премиер, зашто не можете тој и тој? И сега сето тоа има... Да, се пренесува на обшеството. Обшеството понатаму. Така. Ги спомнавте заложбите неколку пати. Кои ќе бидат заложбите на партијата? Заложбите на партијата правенствено. Значи, наша целна група се пензионерите и сите обштествени групи во Република кои се маргинализирани. Меѓутоа, не се запоставени ни младите. Кога зборувам за маргинализирани групи, тука мислам на борачката организација, мислам на инвалиди, мислам на стечајци и така натаму. Се што е маргинализирано во Република Македонија е наша целна група. Меѓутоа, повторувам пак, пензионерите се број еден и тоа не е мала целна група. За разлика од другите партии, ние имаме многу чисти целни групи. Ако не некои прашат, ево сега да не ќе да споменувам други партии, да ги прашате која е ваша целна група, не може да кажа точно која е целна. Ние, многу е тоа издиференцирано и мислам дека таа целна група е многу голема, меѓутоа вратите се отворени и за другите, така да ние имаме и форум на млади во партијата, форум на жени, имаме председатели на општински организации кои се уште не се пензионери, имаме универзитетски професори, например во Битола имаме универзитетски професор, председател на партијата се уште не е пензионер. Имаме во Куманово жена председател на партијата, професорка која има уште 5-6 години до пензија. Така да, тоа, меѓутоа, повторувам, животниот стандард на пензионерите е првенствено наша цел да се подобри и животниот стандард и статусот на пензионерите, да имаат и социјална и правна сигурност на пензионерите. И имаме зацртано, така би рекол, неколку цели. Прво, сакам партијата се бореше да се врати членот 37 од ПИУМ, тоа значи два пати усогласување на пензиите во Република Македонија. Тоа постоеше, па беше укинат тој член. Значи, усогласување према трошоците во Републиката. Во таа насока,
бараме и тоа ќе се реализира во советите на потрошачи да бидат и пензионери членови и аналогно на тоа ќе знаат какви се животните трошоци да се бара одредено зголемување. Пора, друго, например, и ние се залагаме за укинување на радиодифузната такса. Се залагаме исто така во нашата програма е уведување на бесплатно болничко лекување. Сега да не го елаборирам тоа, меѓутоа е тоа кратко. Радиодифузната такса е 200 денара. Секоја фамилија троши минимум 500 денара, ево 700 денара месечно зголемување на пензија. Воведување на социјална пензија, старосна, за луѓе над 65 години, кои немале право на никаква пензија, тоа го има во сите западноевропски земји, да се воведе социјална пензија за такви луѓе. Понатаму да се реши проблемот со стечајците во Република Македонија. Значи, сите тие, и сега да не ги набројувам околу сгрижувањето, пензионерски домови и така натаму, ние стално водејќи некој популизам во Република Македонија, зборуваме дека многу права се дадени на пензионери. Напротив, ништо повеќе него што имаат пензионерите во регионот и пошироко. Многу помалце тоа и околу сгрижувањето, и околу сместувањето во пензионерски домови, сите тие, и околу болничкото лекување, цена на лекови и така натаму. Значи, сите тие цели ги имаме зацртано и, поред другото, така една декларативна цел е разбивање на перцепцијата, погрешната перцепција која е створена за пензионерите, а тоа е дека се они привилегирана обществена група. Напротив, јас викам дека се тие изманипулирани, измајтапирани и маргинализирани. И досега, она што го реков, пензионерите се користеа како гласачка машина. Односно, она веќе што ја спомнав, пензионер, политиката се занимаваше со нив, но без нив. Е, ние, за да го вратиме достоинството на пензионерите, токму и тоа, ради тоа ја и формираме ова партија која ќе биде и е важен политички субјект на политичката сцена во Република Македонија. Тоа е во најкратко и реков релаксирање на односите во Република Македонија и разбивање на генерацијскиот јас кој состои. Ако дозволите, генералот и слободно, вие како слободно, водител, овде кај еден од мотивите мои, што ја активно се вклучив, мислам дека кај нас, големите политички партии, застранија да се подпираат само на членството, на големите бројки на членството. Да речиме, за нив е битно да се пофалат дали имат 160.000 членови, едната или другата, се надпреваруваат која ќе има поголемо членство и така натаму. И во таа една ситуација, тие веќе се поставени, сакале, не сакале, да одговара само кон членството на еден клиентелистички начин, а се е друго запоставено. Нашата цел или мојот мотив е да ние со нашата партија таа слика црно-бела, ако можеме да ја промениме, ако можеме да ги наметниме интересите на помалите групи, оние што не припаѓаат во поголемите блокови, затоа што колку што јас ја следам ситуацијата во 20 години од осамостојувањето, се се сведува на големите партии, на големите ветувања, на клиентелизмот, на одлучување, како што вика генералот, за пензионерите, ама тие како што сакаат, не ние како што сакаме, што значи наша злоупотреба. Тие нас не употребуваат како гласачко тело, како глас, но сепак се тие насочени да се оправдаат пред своето членство. И тука мислам дека таа слика треба да се промени и на тој начин, како што кажа и генералот, ќе дојде до релаксација на нашето општество. Дали на тоа што е потребно да се разбијат тие блокови на две големи партии, тие предизбори склопуваат коалиции, ги прибираат помалите. Дали смета дека потребно е секој да тргне по својот пат, како и помалите партии, да можат да се изборат со они отворени листи кои што се најавуваат? Јас лично, кога пишувам колумни,
стално се залагам за преференцијални листи. Тоа е, веќе хрватите го применуваат како правило, малко е по-комплицирано, но со сегашната техника ништо не е комплицирано. Значи, не е битно дали вие листа ќе се најдете на првото место или на 20-тото. Но пак се враќаме на истото. Кај нас партиите големи се султански. И тие тоа не го сакаат. Затоа што тој сака да ги подреди на листата онака како што тој мисли. Меѓутоа, ако те стави тебе на 20-то место, а народот те сака, тогаш ќе му се разбие неговиот монопол. Да не кажам неговиот султанизам. До сега, македонските големи партии, кога јас сум пишувал, тие наоѓаат критика меѓу себе, се рват и така натаму, но многу малку се рвале по прашањето на, изборниот законник и по прашањето на законот за финансирање на политичките партии. И во случајов сега, околу овие листи, Македонија да биде една изборна единица. Кога Македонија би била една изборна единица, ние, пензионерите, нема да останеме со еден пратеник, ќе имаме, може би, 10. Апсолутно, апсолутно. Пензионерите, како што спомна и генералот, кој е осташувал 300.000 гласачи, може би, во Македонија, абсолютно. Тоа би биле и сега, 10% да добиеме после 30.000 гласа. Сега една од партиите, јас да не правам реклама на ниједна партија, го заговара принципот дека ќе прави една изборна единица од Македонија, ако успеат. И мислам дека тоа е патот за демократизација на обшеството. Тоа е единствениот пат за демократизација, за вистински плурализам. Каков е плурализмот ние што го имаме во собранието? Како постојат две групации, јас сум бил пратеник 2 години, и многу добро знам колку тука можеш да бидеш, иницијативен, само иницијативен. Постои шеф на пратеничка група и се ти си на некој начин гласач, само гласач. И сведен си на техника да го притиснеш копчето. Не можеш да се развинувам, веле, не можеш да ти да дискутираш кога сакаш. Да, шефот на пратеничката група треба да ти определи. Шефот на пратеничката група треба да ти определи. По тоа прашање дискутираат толку и толку луѓи. Значи, би било недисциплина ако се ти сега јавиш тамо, скокнеше тоа. Да. Генерале, во принцип, секој монопол, било во бизнисот, било во новинарството, не е продуктивен. Ако ги разбиеме монополите, тоеш, обшеството ќе тргне напред. Затоа што, видите што се случува сега, пак да не ги рекламираме партиите, било која да е. Значи, кога една партија ќе победи, особено ако има мнозинство, и таа за се што прави, вика, ама ние добиме мандат. Ако опозицијата е слаба, таа не може да се спротистави на никој начин. И сега, мандатот не е еднаш за секогаш даден, особено што ние знаеме дека до мандатите се доаѓало и на не баш најчесен начин. И сега, ни слоскулат, ама ние добивме мандат и сега ние ќе правиме што сакаме. И што се, на што се сведува тоа? Тоа се сведува на куца држава. Не може државата да ја крепат само 20% од популацијата. И прашање е, ако една партија има мнозинство, дали и 20% од популацијата е вклучена? Прашање, може би 15-10%. Каде се сите тие други кадри? Ако не се ангажирани, продуктивно тие ќе заминат надвор. Вие како млад човек се, ако немате овде перспектива, ако немате разбирање во колективот, што ви преостанува? Да одите во друга куќа. Ако немате берза во новинарството, ќе заминете надвор. Спомнавте во вашиот говор дека она што ќе е фокусот се пензионерите. Но дали можат и млади луѓе кои што не се пензионери, не се уште, да се вклучат и дали ќе има партијата ќе се залага за проекти и за подобрување на нивниот статус? Абсолутно, абсолутно. Партијата се залага за решавање на сите проблеми на младите, посебно во образованието. Ние, поред, ево, и ние го поддржуваме овај проектот за екстерно, укинување на екстерното оценување. Јас, например, во моите настапи, пак го поврзував тоа со
пензионерите, викам сега, кога нивните внуци нема да полагаат овие тестови, нивните дедовци и баби ќе бидат порелаксирани, а нивните керки и синови кои се професори исто така нема да стрепат, дека ќе претрпат, ќе бидат казнети и така натаму. Ние, например, се залагаме за унапредување на стандардот, односно подигање на стандардот на пензионерите, односно на студентите, како што е во некои други западноевропски држави. Например, студентот добива ваучер и со тој ваучер он не мора во студентската менза да се храни. Вот по таа цена има одредени ресторанти во градот, он може, ако има разлика, разликата да доплати и така натаму. Он понатаму да студентите, социјално загрозените студенти, како веле многу добро знае како поранешен студент, да може да работат во студентски задруги, да може да работат во студентски мензи, да во вестници и така натаму, да се вработува. Тоа го има во Западна Европа и сега, значи да се подигне и стандардот, и истовремено креативност, одговорност на студентите. Своевремено, јас се сеќавам кога бев во Војна Академија, имаше многу студенти од Македонија во Белград. Знам, некои носеа, работеа во студентски задруги, во студентски мензи, некои носеа млеко и така натаму, беа вработени. Јас сега не гледам некој студент да е вработен, вработени во студентски библиотеки. И така натаму. Значи, за тој дел, за подобрување на стандардот на младите, абсолютно се, не само што се заложуваме, него и поддржуваме програмите за како партија. Така. Тука би ја запрашал, затоа што знаеме дека во Македонија функционираја неколку партии на пензионери, сега конкретно не знам колку се они се уште активни, но тука го имаме и Сдруженијето на пензионери на Македонија. Каква е соработката со нив? Значи, партија на пензионери, освен ние, друга партија на пензионери нема. Имаше обид да се формира една партија 98 година, меѓутоа тоа не успеа. Тие тогаш беше дали 200 луѓе можеше да формира партија и не успеа да се пререгистрират. Ние како партија цениме и во тоа сме длабоко убедени дека Сојузот на пензионерите, така како невладина организација, треба да постои. И за 70 години тие имаат одиграна многу важна улога околу пензионерското организирање. Меѓутоа, за жал, има една српска поговорка, што јужније, то тужније. Иако секаде сите партии на пензионерите имаат невероватно добра соработка со сојузите на пензионери или во Хрватска, како вија матица пензионера Хрватски, ние со раководството на сојузот на пензионерите, потенцирам со раководството, имаме многу слаба соработка. И тоа е благодарение на председателот на сојузот на пензионерите. Зошто? На мене не ми е јасно. Тој беше информиран и со иницијативата за формирање на партијата. И ние направиме се што е во границите на нашите можности. Целокупниот мојот интелектуален капацитет го употребив да имаме добра соработка. Меѓутоа, немаме разбирање. Кога ја формираме партијата, јас употребам пак да така една реченица, тие испукаат 11 отровни стрели зашто не треба да има партија на пензионерите и тие се единствени во Република Македонија кои се против партијата на пензионерите. Тие се замислуваат дека се они е само тие и тие може да се занимаваат со правата на пензионерите, со стандардот на пензионерите, иако тоа не е нивно. Меѓутоа, сакам тоа да го потенцира. Тоа не значи дека со Сдруженијата на пензионерите немаме ние добра соработка. Имаме сдруженија, затоа што се тоа посебни правни субјекти, со многу сдруженија имаме многу добра, многу коректна соработка. Меѓутоа, со председател, не. Мислам дека тука има две работи. Мислам дека постои некакво стравување за одлив на поединци, кои што тие, да кажам, грубо ги сметаат за членство.
за поданици. Нешто како политичките партии. Иако не се политички партии, но сите што се таму 270.000 членови, ги доживуваат како некоја хиерархија, како некоја субординација, како некоја војска замислена, на која стои еден комендант и делува по своје, нетранспарентно. Ево да речеме, јас сум 3 години пензионер овде, не знам ама апсолутно што се случува во нашиот пензионерски сојуз во Охрид. Работаат нетранспарентно, работаат дури и незаконски. Постојано се судат, постојано даваат огромни средства за суд. Зградата што е направиле со некое здружение друго на инвалиди, како двајца браќа. И се, откако е направиле зградата, едниот брат, по стариот го брка по младиот и го сведува на едно подрумче. Се друго му го зема. И од сето друго привредува, знаете, го издава под кирија и, да речеме, за 10-15 години се собира огромна кирија. Тука плюс доаѓаат и нашите придонеси, како пензионери. И сега, што се случува, да речеме, ќе оземам примерот на Охрид. Тоа доаѓа до суд, судот ја блокира сметката на Сдруженијето, тоа завршува кај судски извршител и овие сега прават заобиколен пат да не ги исплатат парите што треба да ги исплатат на партнеров, на обшеството и така натаму, ја замрзнуваат сметката на Сдруженијето и прават нова сметка, како актив, не знам како го викаат, и сега работаат преко активот за да ги избегнат... Клуб на пензионери, за да ги избегнат сите предходни обврски што ги имаат кон поединци, обшество, извршители, суд и така натаму. И ако, дури тоа им е малку, и сега продолжили уште со неколку процеси. И од сето тоа заработуваат само адвокатите, а ние немаме никаков пристап таму, нас никој не информира. Дури се односат одлуки за сојузување политички, сега да не зборувам чисто партиски со која партија и не е ни битно, но не може да се носат такви одлуки во името на целото членство и парите да се злоупотребуваат во името на членството. Колку што ја знам, Охрид, треба да врати околу 2 милиони денари, тоа е огромна сума на пари, преку судски извршители и така натаму, каде што се направени, да не кажам класични криминали. И колку што сум јас информиран за председателот за кој што зборуваше генералов и за локалниот председател, има кривични пријави во обвинителството кои што се ставени под тепих, под маса, веќе 4 години. Тоа не може така да продолжи. Ако ништо друго, судските извршители ќе им ја зема зградата на крајот. И што ќе остане за нас на крајот? Една манипулација. Јас апелирам тие да бидат потранспарентни, да се отворат кон нас, да не се плашат од нас. Ние нема да им го заемиме нити членството, нити тоа членство е нивно. Тоа членство сме ние. И таму сме ние членство. Ние сме истите. Но, ево, има некаков отпор кон нас, некакво стравување. И тоа само во Македонија, никаде на другом. Не знам зошто. Мислам дека се во прашање лични интереси, клиентелизам и поврзаност по некоја вертикала, од врвом надолу. Е, тоа е единствена невладина организација за која власта, државата, прибира членарина. Може замисли на секој пензионер, кој знае, например, ево, во Дебарца некој пензионер, не ти знае колку му задржуваат. Ево, сега е, за 10 денара е покачено, никој не знае дека е покачено за солидарниот фонд. 10 денара, они си донесуваат одлуки, не, беше 150, сега е 160 денара. Значи, 40, односно 130 денара одат за солидарниот фонд, а 30 денара одат за ова,
за Сојузот на пензионери. 30 денара, тоа е пола евро. Замислите, 300.000 пензионери по пола евро, 150.000 евра месечно тие добиваат. И имате обшеси организации кои имаат овака добивка пари на сметките 500-600.000 евра. Вие ми најдете ми фирма која има таква добивка. А здисани се и не знаат како да ги потрошат парите. Нивните паушали се поголеми од минималните плати во Република Македонија. Ние сме да се работи волонтерски или да се работи за минимална надокнада, а таму каде што треба нешто стручно, професионално, може тоа да го работат деца на стечајци, невработени. Направена е огромна пензионерска администрација во Сојузот, но и по градовите, со, како што кажува генералот, големи додатоци, со купување за службени возила, мислам, марки. Со возачи, така, така, мислам дека... Која тоа не владина? Зошто е тоа така? Зошто? Во име на кого? Дали ни с парламентот ќе побарате некакво решение на овие проблеми? Секако дека ќе побараме решение многу и за тие проблеми, и за некои други за пензионери. Ево сега да ги израдувам пензионерите, мислам дека тоа ќе го реализираме многу брзо. Ние ќе бараме да се промени законот за безбедност на сообраќајот, односно да се подигне старосната граница за продолжување на возачката дозвола. Кај нас, ние сме единствени во регионот, да не зборуваме во Европа, каде на после 65 години, на секои 3, а после на секои 2 години, пензионерите мора да одат на лекарски преглед, да им се продолжува возачката дозвола, па тоа се додатни малтретирање финансиски трошоци. Во Европската Унија такви ограничувања нема. Него, вашиот матичен лекар ве прати и она има момент кога ќе заклучи дека вие не можете веќе да бидете возач, ове упатува на специјалистички преглед и ви се кажува не може да ви се продолжи возачката дозвола. Има луѓе на 80-85 години, па има Македонија, има така кои возат, меѓутоа кај нас. И ова ние преко Министерството за труд и социјала ќе бараме на не да влијаеме, јас реков дека има оправдување да постои таква организација. Меѓутоа, да се влијае на здисаноста, на затвореноста, на нетранспарентноста, на клиентелизмот, секако дека како партија ќе бараме дека да некои работи да се променат во тоа. Затоа што сите тие привилегии и користат 10% од пензионерите во Република Македонија. Или ако го земеме и ова бесплатно бањско лекување, кое е бесплатно бањско лекување. Тоа е чиста пропаганда. Едни исти луѓе одат и како се третирани да не го елаборираме сега. Тоа е чиста пропаганда, чиста злоупотреба и тоа се со парите на пензионерите. Ова, генерале, ако дозволите, малку ќе го кажам анекдотски за старосната граница. Јас станав пензионер, но не се чувствувам, мислам, загрозен да не можам да возам. И одам да ја регистрирам возилото, вика, вие повеќе не можете. Ќе одите таму научно, научно, на не знам каде и така натаму, што на некој начин е не само малтретирање, не само кошта тоа, него на некој начин е и понижување. Не разбирате? Вие како млад не верувате ова што ви го кажувам. Дека е можно. Так. Дека некој мене ми рекол, а ти не можеш сега. Да. Или ќе ви кажам уште еден пример, нека не е со ова. Значи, вие одите сега надвор во странство, на одмор, со своје возило или не е битно, и треба да има да земете од осигурителните компании... Зелен карт. Не, зелен картон не за возилото, но осигурање лично се а, да, лично, да. И сега, да речеме, ево, јас, не нешто ми се случи сега, да не ја кажувам која куќата, не е битна, секаде е исто. И одам јас, да речеме, оваа година сум платил 600 денари. И одам на редното лето, пред да заминам на одмор, му викам да ми дадете овај осигурително, ќе одам во странство, ево 600 денари. А не вика, од годинава за вас 1200. Зашто? Па затоа што се постари за една година. И ги прашувам, јас сам и добро се, а јас, ако ме поживе Господ, треба старе, а муште.
Така, значи за секоја наредна година дополнителни... Е, вика, размислуваме и скроз да го укинеме, вика. После една годишна старост, да речеме 70, и скроз ќе укинеме таа можност да вие, кога ќе одите во странство, овај, има, ќе добивате таа можност за здравствена заштита, осигурување и така натаму. Како тоа? Па ние 70 години не сме паднали од Марс, самите сме придонесувале пензиско, инвалидско и така натаму, и сега нас некој не третира како отпад на обшеството, место да не искористи. Кои треба да бидат оние конкретни предлози кои што ќе влија на значително подобрување на стандардот на пензионерите? Што треба конкретно и во најкраток рок да се презе? Па ево, за подобрување на стандардот на пензионерите, да го поврзам со ова, со зголемување на минималната плата. Ако се зголемуваат платите во републиката, тоа значи се зголемуваат и придонесите во фондовите за пензиско осигурување. Ако се зголемуваат, тоа може да се зборуваме и за зголемување на пензиите. Онда ова што го рекол два пати, усогласување на пензиите, сето тоа е во една последична врска. Колку поголем стандард на населението, толку поголеми плати на, односно, пензии на пензионерите и толку зголемување во пензискиот фонд. Ние знаеме во каква состојба пензискиот фонд ако државата не интервенира, тоа е посебна тема како се тие пари изедени, како се акциите на пензионерите исто така покрадени или како да кажам за разлика во другите републики, на пример во Србија пензионерите добиваат акции од јавните предпријатија, на пример како што е Евана, Телеком и така натаму. На пример, јас во бившиот систем три пати по 1000 марки имам платено за телефонски приклучок. И после некои затоа што се вработи во Телеком, зедоа дивиденти, зедоа акции, ние другите извисиме, што не е во другите републики. Тоа ќе иде тешко, меѓутоа ќе се бориме, ако не друго, ќе покренуваме иницијативи. Тоа е, го поврзам пак со она реченица што реков, се занимава со нас, него без нас. Е, сега ние сакаме да влијаеме на политиките кои се за пензионерите. И овде, колега, ако дозволите, и меѓу новинарството, и меѓу јавноста, кој третираме овие прашања, се мисли на нас, пензионери, дали ќе ми 300.000 или 270 официално. Меѓутоа, тука се заборава или не се третира прашањето дека не се во прашање само 270.000. Па, сигурно, 20-30% од нашите деца, внуци и така натаму, се невработени. И ние треба тоа да го погледнеме пошироко, не само таа бројка да биде 270, туку таа бројка некаде е може би 300-400.000 луѓе кои се загрозени затоа што не се вработени и кои што на некој начин зависат и од нашата активност да им се подобрат позициите и така натаму, така што полето на делување наше не се само пензионерите. Генералов доста зборуваше за тоа, него еден поширок слој на граѓанство во Република Македонија. И околу пензиите, например, кога реков, ќе се бориме за усогласување на пензиите. Например, имате вие за иста категорија на луѓе, исти должности, например, извршували, зависи кој кога заминат во пензија. Например, тоа е најизразито во полицијата и во армијата. Имате по 200 до 300 евра разлика во пензиите. Например, ево во Евангел, тие имаат минимални пензии. Например, првиот полицијски генерал има помала пензија него од обичен полицаец кој сега ќе замине во пензија. Тоа во Хрватска е извршено усогласување. Ние не се бориме на некој да се намали пензијата, напротив. На никој да не се дира пензијата, меѓутоа да се таа неправда некако исправи. Има, или за Евангел да земеме случаи. Имаме подполковник од армијата, кој заминал
во полиција и бил 2 години во полиција и сега началникот на генералштабот од армијата заминува во пензија, овој има 2 до 3 000 поголема пензија до вчера му бил предпоставен. Значи има такви аномалии, значи поле за работа колку сакате. Така, тоа отворивме неколку теми кои што се од значење за пензионерите, но како што рековте и за ќе се залагате за барањата на останатите граѓани, маргинализирани единици во општеството. Но, господине Николовски, јас би го искористил вашето присуство и за една друга тема, може би ќе излезам малку надвор од ова што досега разговаравме. Со оглед на вашето искуство како генерал на долги години на значајни и винни позиции и во Југословенската армија, и во Македонската, би го запрашал за како ја оценувате состојбата на безбедносен план со оглед на тоа што парламентот вчера изгласа и продолжување на тој рок за најужната граница, а извештаите говорат дека на границата со Турција чекате на огромна бројка на бегалци. Како ја оценувате безбедносната ситуација? За жал, Република Македонија како држава во многу осетлив регион ја дели судбината со другите земји во регионот. Поред ова илегални премини и така натаму, трговија со луѓе, да не ги зборувам сите тероризам и така натаму, најактуелен, најосетлив безбедносен ризик во регионот сега е некои викаат мигрантска, некои викаат избегличка криза, бегалска криза. Во Европа се употребува мигрантска криза. За жал, вие тоа го веќе рековте, ја не знам точно колку милиони во Турција чекаат. И Турција имаше еден договор со Европската Унија, меѓутоа тој договор вака виси на конец. И Република Македонија се наоѓа на таа рута каде што, како мала земја, за разлика од Бугарија, во Бугарија не поминале за година дена толку мигранти или бегалци, колку за Република Македонија се случува само за еден ден. И во таа насока, парламентот вчера донесе одлука за продолжување на на кризата, односно да продолжуваме на кризата состојба, односно за учество и на армијата, затоа што при зголемена бегалска криза, зголемен број, а полицијата не е во состојба сама да се справи, иако тоа е задача на полицијата. Јас слободно можам да кажам дека владата на Република Македонија, односно Република Македонија досега многу успешно и професионално се справуваше со бегалската криза. Ние сега имаме, мислам, околу 40 бегалци на територија во двата кампа во Тер. Меѓутоа се очекува да тие бранови се зголемат и ради тоа се и продолжи рокот за кризната состојба во Република Македонија. Ние, иако може тоа некој пат за 24 часа да се донесе, меѓутоа да не би било никакво изненадување, тој се рок продолжи и мислам дека е подготвена и успешно би се справила со една таква криза. Колку и што јас располагам со информации, нема да се дозволи да се градат некои кампови во Република Македонија, бегалски, така да ги охрабрам граѓаните, него ова што го имаме, тие ќе се користат и ќе ги почитуваме сите меѓународни образи кои постојат, мора да се постапува и хумано, правно према бегалците. Дали тоа се допаѓа на некој или не, најголем дел од тие се од економски, безбедностни причини, така натаму, се бегалци. Дали освен тоа постојат некои други ризици за Македонија? По моје длабоко убедување, надворешни ризици за Република Македонија во овој момент не постојат. Внатрешната ситуација беше осетлива и сега е осетлива, да може да има некои внатрешни турбуленции и не меѓу етнички, него интеретнички. Ја сега не знам како ќе се развиваат ситуацијата сега со овие обвиненија. Гледавме синоќа дека имаше протести пред кривичниот суд во Скопје, дали ќе се продолжат и така натаму. Меѓутоа, актуелната власт ќе преземе
сите организирани мерки и активности за релаксирање на односите во Република Македонија и колку сум ја запознаен, и не само запознаен, него длабоко уверен во тоа, ќе се работи да опозицијата биде вклучена во сите мерки и активности кои ќе ги презема актуелната власт. Значи, организирано, свесно ќе се работи на тоа да опозицијата биде вклучена, се со единствена цел за релаксирање на односите во Република Македонија и приближување на Република Македонија кон евроатлантските структури. Мислам дека на тој план постојат добри услови, добра перспектива да и сме во права насока во овој момент. Так, за крај на овој разговор, што понатаму, како очекувате да се развива ситуацијата и со пензионерите и целокупната состојба во Македонија? Може двајцата мислите? Не, овој. Па, генерал Тубаво кажа, ние ризици од надвор немаме. Ние сме, не сме формално дел во НАТО, меѓутоа имаме стратешки договор со Соединетите Американски држави. И со Турција. И со Турција, тоа се наши две пријателски земји. Колку што сега читав, еден поголем контингент американски војници треба да дојдат на Криволак. Тоа е една силна порака и за регионот и пошироко. Околу нас сите се земји членки на НАТО, со исклучок на Косово, но на Косово американската администрација и армија имаат во Бонстил толку голем воен капацитет, што нема да дозволат да дојде до дестабилизација. Имаше неколку обиди, ако се сеќавате, со возот тогаш, Србите шо опуштија. Што се однесува на внатрешен план, јас мислам дека како да кажем, климаксот негативен е завршен, дојдено е до таа позиција и мислам дека постојат сите услови се обшеството да се упоравува, но сите треба да бидеме внимателни, свесни и сите да придонесеме за тоа, без разлика кој е во опозиција, кој е на власт, кој е од која националност, кој е од која верска конфесија и така натаму. И како што јас денеска реков на нашата конференција, од секого зависи како ќе се ја види утре својата земја. Од чекорот на секој од нас зависи нашата утрешна благосостојба, демократизација и така натаму. Мислам дека односите се тргнати кон пад на релаксација. Па, јас го делам тоа мислење, прилика јас тоа сакам да го кажа. Значи, ние на југ имаме Грција која е членка на НАТО и членка на Европската Унија. Имаме Албанија членка на НАТО, не е на Европската Унија. Имаме Косово кое не е демократска држава, да се разбере, меѓутоа сака да се прикаже како демократска држава. И во таа насога нема никаков интерес ни Косово, па и угрожувањето да се дестабилизира Македонија. Србија, знаеме дека многу отиде по-напред од нас околу приближувањето во Европската, отвори према Европската Унија и сите тие напори кои и резултати во релаксирање на односите со Косово. Бугарија, членка и на Европската Унија и членка на НАТО. Мерките и активностите кои се преземаат за подобрување на односите со Бугарија, што апсолутно ги подржувам, па и со Грција, така да го делам тоа мислење дека од надвор во овој момент немам баш никакви овака предуслови за дестабилизирање на Македонија. Напротив, пред нас престои една задача да ги подобриме меѓусоседските односи со сите наши соседи. Во таа насока се многу организирано работи и мислам дека постои добра перспектива
на ова општество еднаш да тргнеме и да почнат да доаѓаат странски инвестиции, али не така привилегирани како што беа досега, него да бидат во рамноправни основа со домашните инвеститори. И мислам дека такви предуслови ќе се створат и имаме сите шанси да бидеме многу побогата држава, многу порелаксирана, само ако ги средиме односите. Една држава од 2 милиона, зашто не можеме ние да живееме многу подобро? Јас ви благодарам што вечера бевте гости во студиото на регионалната ОТВ телевизија. Се надаваме на добра соработка и во инина и уште многу пати да ни гостувате во ова студио. Благодариме и ние. Првиот чекор го направиме, а големите маршови почнуваат опак, тоа кинеската што рече веле, со првиот чекор. Ние го направиме и мислам дека ќе се работуваме во инина. А јас како колега ви честитам, импресиониран сум и навистина ми посакувам напредок и да не да го менувате името, барем како перцепција, так. За мене и за другите сте оеден, а не одва. Благодарам уште еднаш на честитките и убавите зборови. Вам почитувани ви благодарам на вниманието со кое не следевте и ве поканувам и понатака да останете на фреквенцијата на регионалната О2 телевизија.